Во денешното издание на Ритамот на градот имаме чест и задоволство да промовираме едно ново дело на авторката Ангелина Станојовска. Таа е наш денешен гостен токму во нашата емисија. Ние сме во прекрасната атмосфера, како и секогаш во кафе бар Порта Джез. Ангелина, пред се добре дојде во Ритамот на градот. Какво е те чувството при промоцијата на ова дело? Здраво, благодарам уште на што сте тука. Па, чувството, јас не би можела, иако да речеме, напишав роман, не би можела да го пишам сега со зборови, иако како клише да ја или та реченица. Но, да ја кажам дека после толку години да го издадете романот, бидејќи романот некаде 2013 е готов, да после толку години да го издадете, навистина е прекрасно чувство, да ако веќе со еден збор го пишеме се ова. Така, од каде доаѓа насловот во сенката на кафезот? Всушност, таа сенка на кафезот требало да е метафора на сенката, односно минатото. Она нешто од кое што никој не може да избегне, да избега нормално, затоа што секогаш се враќа во животот. А кафезот од друга страна би асоцирал, речеме, границите кои што самите ги поставуваме, нормално во однос на она што е дозволено во едно општество. Но пак од друга страна, кога ќе се врати минатото, всушност не затвара во еден кафе со кој што треба многу за да излеземе. Пред самото интервју, нели она што нас не изненади беше фактот што Ангелина има нели дипломирана на полициската академија. Од каде ете, како ја најде таа поврзаност помеѓу литературата, тоест и ете полициска академија? Добро, јас дипломирав на полициската академија во 2008 година, во првата генерација таму. После тоа нели продолжив со образованието. Сега во моментов сум на правниот факултет во Битола како доцент. Пишувањето баа, јас секогаш велам дека животот знае да не изненади заради тоа што лично мене писмените работи по македонски јазик ми беа пекол кога требаше да се случуваат, па да речеме што се случува толку години повторно, бидејќи ако една писмена беше проблем, сега имаме роман и се надевам дека нема да застанам тука. Значи, љубовта тргна со читањето прво, па потоа оние првични обиди да се напише нешто за на крајот да се стигне до роман. Ангелина исто така и автор на голем број научни и стручни трудови. Имам всушност дипломирано од областта на криминалистичките и криминолошките науки, докторатот ми е всушност од таа област. И научните и стручните трудови се дел нормално од професијата која што имам, како доцент треба се надоградувам понатаму и тие се од областта на криминологијата, криминалистиката и пенологијата како и предмети всушност кои што и ги предавам на правниот факултет. За книгата писателот и рецензент Панде Манојлов истакнува: роман со читлива криминалистичка содржина. За првото книжевно остварување на Ангелина Станојовска, романот «Во сенката на кафезот», секако и недвосмислено може да се рече дека со својата мозаична структурна сложеност на неговото по тема криминалистичко љубовна фабула представува една хомогена и целосна камерна проза, мощна и читлива, како некогаш печатените и мощни популарни романи со криминалистичка содржина. Ова е роман за една блескава генерација полициски стручњаци, експерти, ентузијасти кои на крајот политиката со својата гнасна страна ги сфрла како непотребни. Романот «Во сенката на кафезот», кој дише со својот современ флуид од авторката Станојовска, го препорачувам на читателите да го прочитаат, затоа што е пишуван едноставно и читливо, а го остава читателот без див. На самата промоција, нели покрај актерот Огнен Дранговски, тука го имаме и реномираниот автор Панде Манојлов, нели реномирано име од областта на литературата не само во Македонија, туку и надвор од нашата држава. Колку ти значи е поддршката од реномирани предсебитолски автори? Па, да се разбира, поддршката е навистина добре дојдена. Господинот Манојлов беше и еден од рецензентите во 2013 година, кога за прв пат Матица Македонска како издавачка куќа аплицираше на конкурсот на Министерството за култура. Така што тој заедно со господинот Добре Тодоровски ги напишаа потребните рецензии, од друга страна се разбира, романот немаше да постои без поддршката на господинот Раде Силјан како собственик и човек кој што навистина ме поддржа и дојдовме до тоа Матица Македонска да го издаде романот.
Ангелина, ето още наш честитки за самиот роман. Ние едве чакаме да го прочитаме, а потоа секако ќе ги кажеме и нашите впечатоци. И се надевам дека за брзо повторно се гледаме токму во нашата емисија за промоција на некое ново дело. И јас ви благодарам и се надевам дека, како што кажуваат многу, значи главниот лик е Нина, па се надевам дека незината приказна нема да застане со овој роман, продолжи со многу други. Благодарам.